krivija sema, i duša i radost i smeja, vrati se glavice moja, vrati mi se što mi zema. Mladost krivija sema, i duša i radost i smeja, vrati se glavice moja, vrati mi se što mi zema. Nikad ne kješe da dojdiš, sad kad samo nešto da te prašam. Da li misliš su me ne da odiš, ili misliš samo da me lažiš? Ti mi reče se ušte si vala, ti mi reče se ušte me sakaš. Ja stivela nekakje te čekam, ti nebojče od moja ta mala. Ti mi reče se ušte si vala, neće se ušte me sakaš, i ja stivela nekakve te čekam, te devojče od moja ta mala. Prekončiće crno oko moje, sve što ima ceke vide tvoje. Samo neboj, mene da me lažiš, ja s nemolam istina da kažiš. Ti mi reče se ušte si vala, ti mi reče se ušte me sakaš. Ja si velam nekakve te čekam, i devojče od moja ta mala. Ti mi reče se ušte si vala, ti mi reče se ušte me sakaš. Ja stivela nekakve te čekam, i devojče od moja ta mala. Našta ljubom najsreknak je vide, koga moj to srce ke te vide, koga nizvor tebe ke te vida. Sakam samo su tebe da vidam, ti mi reče se ušte si mala, ti mi reče se ušte me sakaš. I ja stivela nekakve te čekam, i devojče od moja ta mala. Ti mi reče se ušte si mala, ti mi reče se ušte me sakaš. I ja stivela nekakve te čekam, i devojče od moja ta mala. Mali čuk čuk, hey! Tvoj te oči leno gori, vodenski čerešnice. Daj migi na mene, jaska da gize. Da mi pomini Zelda, Zelda moja, Zelda da mi izlezi. Daj mi go na mene, jaska da go izeda. Verak ne domori, verak da mi pomini. Serda, serda moja, serda da mi izlezi. Oh!
sutra da go otvoram. Ne rakle no mori, verak da mi pomini. Sevda, sevda moja, sevda da mi izlezi. Tvojta snaga, ledo mori, steka te visoka je. Daj mi ja na mene, jaska da ja pregrna. Merak, ledo mori, merak da mi pomini. Sevda, sevda moja, sevda da mi Šata sveta kuća, naše to ognjište. Duka si bet nesrekni, duka si raste. I naše to drvo raste na staro to skrišno mesto, kaj što se ljube. Zgasne i leto to ke se sviri, kaval ke zasviri. Aj, zajedna sudbina, ono što silno ljubim mora da gubim, tu ja si bezkrajno. Mora da gubi, tu ja si beskrajno. Večno je taguva, isplači se svega mila, isplači se taka sama, na vojte ramena. I najedna seke skasne i leto koke se smiri, kavolke zasiri. Mora da gubi, tu ja si bezkrajno. Zajedna sudbina, ono što silno ljubi, mora da gubi, tu ja si bezkrajno. Thank you.
vina. Ono što silno ljubim mora da gubim, tu ja si beskrajno. Zajedna sudbina, ono što silno ljubim mora da gubim, tu ja si beskrajno. Katinke, zelena letelike, doš do vinduri pa ja ne možem da zasmijam. Tihe katinke, videtelike, zašto ne bi zvoljumaš? Kako mrak od precori, kako polja nevesta, pred mene iče snuvaš. Tike katike, ti dete like, po tebe luduva. Sitre tvoji ljubovi, sitre momci neverni, tebe ne spomnuva. Katinke, zelena metelike, ne možam da te ne mislam, spomeni da istrišam. Tike katike, idete like, zašto ne mi zboruvaš? Kako mrak od prezori, kako volja nebesna, pred mene iče snuvaš. Tike katike, ide te like, po tebe luduva. Site tvoji ljubovi, site momci neverni, tebe te spomnuva. Moja, za noći te ne spani.
dobra, takva i ostani. Nekoga što ja čuješ, ona načata, zaigraj pušti srce, grebija čašata. Ja smoram sam da odam, so svoj te ne miri. Mi veše dobra bila, takva i ostani. Bravo, to majstore! Živo, živo! Na siva pada po našite pateki i nema neke stavki postati će kori. Nema mi nežni zvoroj preli bak neži. Nekoga što ja čuješ, ona šata, zaigraj pušti srce, kreni jača šata. Ja moram sam da odam, so svoj te ne miri. Mi veše dobra bila, takva i ostani. Vrati se meni, seti
se prošlosti moja ljubavi. S kim si sada ti? Srećan bi čovek ponovo bio da si kraj mene ti. Šta mi učini? Ja stalno pijem i tugu krijem, tračim te, a ne znam te ljubavi moja. Ti ne živiš s tvojim životom, zavede me i ne stade. Ja stalno pijem i tugu krijem, tračim te, a ne znam te ljubavi moja. Ti ne živiš s tvojim životom, zavede me i ne stade. Sveta dva, opet si me srećom istala. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je. Ljubavi za nas kasno je. I tako malo po malo, sve je naše propalo. Ništa nam nije ostalo. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je. Ljubavi za nas kasno je. Naše propalo, ništa nam nije ostalo.
ljubavi za nas kasno je i tako malo po malo sve je naše propalo ništa nam nije ostalo tebi je život dao sve a tebi to malo je ljubavi za nas kasno je i tako malo po malo sve je naše propalo ništa nam nije ostalo. Kači se nome na konja, dojdi so mene, dvajca da da se cemi me, ne moža bez tebe. Kači se nome na konja, dojdi so mene, dvajca da da se cemi me, ne moža bez tebe. Čarki, kači se nome na konja, dojdi so mene, dvajca da da se zemi me, ne moža bez tebe. Kači se nome na konja, dojdi so mene, dvajca da da se zemi me, ne moža bez tebe. Thank you.
srce. Ajde da izlede zić stare mori na sred selo. Kada išto tropata care mori, palacul četo. Kada išto tropata care mori, palacul četo. Ajde da se patiš care mori, na oroto, na oroto, care mori, care și mene. Na oroto, care mori, care și mene. Сега да ги најавиме детските маски. А сега да ги најавиме детските маски. Број 50. Курајчки изум. Ајде еден аплауз за нашиот изум во Куратица. Се е до пиењето. Ајде уште еден аплауз. Единствен начин да обстаниш во ова пијан општество е секој ден да си мртов пијан. Ајде со аплауз да испратиме ова прва маска. Број 51. Курајчки маш.
Laički maša samo ženi vo maskata. Ova da je, mora da je nešto ludo. Ajde mažu kurajski stanvi. Samo polega na stativo da ne mrdiš. Ne ti se stani, mnogo ženi okolo tebe. Ajde mažu od stana, stana. Ajde, jedan aplauz za mažot od kuratica. Aplauz, aplauz, ajde, za ženit od kuratica. A sega na red broj 52 detska maska. Malata princeza i dvete dami. Aplauz. Mnogo se slatki našive princezi. Da gi pozdravime. Broj 53, tetki. Aplauz za kurajčkite tetki. Лични тетки, бе, много, много. Детска маска брой 54. Врзете ги, загарите. Војо дојде. Ајде, Војо. Ајде, Војче. Ајде, не штедете на аплауз. Војче од Австралија. Aplauz za Vojče, aplauz, aplauz. Сите ловджи да ги врзат загарите. Војо дојде. Ајде, Војо. Моментално се прави операција на ранетиот загар. Поздрав до Војче. А сега на ред, маска број 55, смрт или слобода. Мола детските маски да се движат побрзо. Дете, ти со телефонот, дечко. Детска маска број 56, Power Ranger и неговите брајка.
vratim ponad, što se zdajemo na ovo. Vrati, vrati, vrati. Убавицата и Дзверот. Продолжуваме. 58. Музичка група на тројца рапери. Ајде. Лайк за раперите од Куратица. Ајде рапери, побрзо, побрзо. Ритамот на рапот е брз. Абе, едно оки се овие. 59. Едно оки во Куратица. За момент да ги слушнеме ноките во Куратица. Ама го фати? Шо збориш, мој? Батерија не е рок. Колку пари? Паѓаш и протегаш и паѓаш. И го кревав со села, го кревав. Сати и газ. Се изгасна скроз. Не заврти ме. Еднооките да ни го достават CD-то или USB. Ама ништо не. Не, а? А ова е што телефонот кој е дете во море, но што покажав не бегам. Она дете. Да бе малу нек се трни само малу. Дечко, малу. Малу понад. Од подале, турни ги малце навнатре нек влезе. Малу и гото. И за крај, дали е спремна Дунавка Трифуновска? Спремна е! Аплауз! Ајде, Дунавка! А сега едно оки. Овде не сме, посем камери, ништо не сме дима назад. А вие сејте. Може и тоа страна. Ајде, направите место да помиш баскаве, молам, ајде. Ајде, ајде, ајде. Дуа, веќе поечаја. Ние овде добавме супичија. Се со цел да се изгледим нешто што не се изгледува до сега. А тоа е... Ајде, тишина! Што ми се мислата? Мислата ми беше да се изгледат пуно саи. Тоа е мојата одлука. Ви благодарам. Ајде аплауз за Еноки. Мале, утре дови нема ти у села градиш. Ајде. Благодариме на детските маски. Браво, браво, сите да си подигнат награди. А сега ако може да се направи малку поголем простор за возрастните маски. На сите им треба простор поголем. Најнапред. Се моли првата возрастна маска да причека. Курајскиот функционер
da se smiri. Malku smo nestrpljivi. Ušte jednaž ve molime site gosti povlečete se malku ponazad. Поголем простор за возрастните маски. Молиме за простор. Облечете се малку на назад. Ne molim za malku prostor. Povlečete se na razat 1 metar. Курајскиот функционер. А сега. А сега. Ја представуваме кафеаната на Бора Ванчев. Оживување на старото време во Куратица. Аплауз. Никола, тама. Ало. Дали кафаната е отворена за работа? О, колку е тешко да си Курајчанец денес. Сите знаеме, во минатото тешко било да се живее. Многу работа, големо семејство, многу тежок живот.
Маките преголеми. Е, како да се олесни маката. Од тешкиот живот, сите го благославувале бифето кај Боро Ванче. Го величеле, го кревале на големо. Зошто? Епа тука, едноставно, си се испијанувавме, ќе си испиевме многу раки, ќе си кажевме многу маки, но за миг работите ќе се сменеја. Затоа, море што си бевме големото друштво, се моли Боро да се качи на маса. Ајде, Борче! Мајна бочва! Точно така, кој туги на пати од Куратица повторно тука се враќа. И сите знаеме дека од секогаш се веселевме. Првата чаша е тешка, потоа другите сами си доаѓаат. Патот до славата е тежок, ама од славата до дома уште потежок. Од секогаш било така, така е и до ден денес. Едноставно, селото си е доследно на традицијата. Бифето кај Бора Ванчев е приказ на заминатото, гордост на селото и до ден денес чашата и шишето се предаваат од колено на колено, заборавајки за миг на маките, кои ден денес си ги имаме, ама нас не ни зависи. Сега вино му се пие, а вино е скапо. Ајде, Боројца, да ја видиме! Боројца да се качи на маса! Браво, Боројца! За ракија пари нема, вода не сака. Shut up.
закопе живото во Куратица. Благодариме на маската, бифето кај Боравачче. Се моли да ја отстапи сцената. Возрастна маска број 10, Курајчка певачица и жири Звезде Гранда. Еден аплауз, се молиме. Ајде, певачице! Теке делењето на традиционалната храна варејца, сите заинтересирани може да си подигнат. Не ја слушаме певачицата од Куратица, се моли погласно. Еден аплауз, ајде, ајде, не штедете ги рацете. Браво певачице! А сега во исчекување на жирито од Звезде Гранда, тука е Карлеуша, многу добро изгледа. Курајчка певачица, не е певачица. Што е? Курајчка певачица. А сега за момент. Жирито, да видиме дали Курајчка певачица помина.
Карлеуша, да. Харис, да. Мария, да. Ана Бекута, да. И Лепа Брена, yes. Честитки! Да ударите голем аплауз! Почитувани дами и господа, ќе се потрудиме да ви прикажеме зошто прилепчани ги викаат мајмуни и зошто во Прилеп мајмун не игра. Во старо време на Митровден во Прилеп имало голем панаѓур кој траел 7 дена. На панаѓурот доаѓале трговци од цел Балкан, дури и од Австро-Унгарија. Е, зошто така да видиме? На панаѓурот во Прилеп секоја година доаѓал евреин, трговец од Солун, и со себе носел дресиран мајмун да ја чува стоката на тезгата од Арамији. Евреинот давал награда од 100 златни лири на тој што ке ме го украде мајмунот од стоката на тезгата. Да погледниме и уживаме во Прилепскиот панаѓур. Ајде, луѓе! Сдружение за зачувување на традицијата и културата Прочкари Прилеп! Аплауз за Прилеп! Народе, народе! Ајде, поверете голем панаѓур во Прилеп. Педно земаш, три плаќаш. Денес има, утре нема. И тоа што го нема, мислиш дека го има. Абе, многу чудни мајтаплаци се дешаваа во нашиот Прилеп. Тој што не дошол, не го промотува. Абе, шо е ова галиба? Трговец од Солун дава награда од 100 златни лири. На тој што ќе му кради, на тезгава од мајмуно. Абе, кај се видело мајмун да чува тезга? И кој нема да му кради од тезгава на мајмуно? Е, баго мајката. Оп, еве еден селанец. Овај джоак, кој дујде ќе да е, погледнува во ова наградава и се мисли како да украде од тезгава да ја добие ветената награда. Се мафто пул тезгава, пробува да укради. Ах, не може ништо. Абе, ти што не успева, готово заминува. Вредниот мајмун добро си е брка работата. Оп, еве доаѓаат две селанки, Паца и Митра од Подмол. Се грабнале за рака, мислиш дека некој ќе ги укради, та решиле да купат нешто. Застануваа кај мајмунов на тезгата, разгледуваа се, шушукаа една со друга. Па, ништо, ето, си заминува. Му дали одново по 2-3 гроша, опенци да се купа, чуки палци до трсите му се гледаа. О, се вратија, пишманаджи. А, ми треговали касето. Кај не зе се парите. А, купува гледало. Чуки Митра че ја мажеле за рам по овчаро, та че и требало за кајовците. Не, како да не? О, еве доаѓа еден курнас прилепчанец. А бро, овај по Митра и Паса да не тргнал. Како во вртио на синджиро пул прсто? Море, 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 само прцки фрла. А, не, не, не. Овај се загледува во наградата и се мисли како да укриде тезгата на мајмуно. Прилепчанецов на мајмуно му прави мајмузлаци. Му мафта со едната рака, потоа со другата рака, а мајмунов се чуди и си вели. Овај кој штракна че да е. Потоа прилепчанецов го тера мајмуна да лета, а мајмун по мајмун повторува по него. А пак прилепчанецов ги трие рацете и си вели. Готов е овој народе, го поева, че му украдам од тезгава. Потоа прилепчанецов го затвора едното око, два другото око, мајмунов нормално повторува по него. Во еден момент прилепчанецов ги затвора двете очи и мајмунов ги затвора двете очи. Еј, мукраде! Мукраде! Еј, народе, мукраде! Види, мајката, во Прилеп имало од курнас, по курнас, ама овој нашиот еден од најкурназите. Еј, станува еврејн, ти украде во тезгава! Но не мое, од дома си го носиш. Абе како од дома, одарде го украдов од кај тебе, од тезгава. Овде стоеше ти да ме си чур. Дава алтаните вам. Какви алтани не е вистина. Какви мажи што се пробале да украдат од тезгата, па ми успеа ти че украдиш. Кој вас е? Види го што имаш умивели. Море кускулено. Вади парите, пичкам сто пајки, ја ти ја закачам им. Че ме закачиш едно? Еј, се изнервира се. А се ја реши ми да сај алтани. Како ја алтани? Евреи си, евреи, не му ја дава ветена
најголемата награда на Прилепчанецот и настанува голема расправија. Камката меѓу двајцата ја решава турскиот заптија. Еј, а бе види го овај заптија на кокошво мео се напрел. Не знаеш дали оди или се тркала, та тој ќе решал нешто. Сус бе колку ти е мија на сена, как на ваќе лутија, сус, ќе тепам. Ајде га шиој не што да ботава чаури и ми. Еден по еден колку ти, еден по еден. Кога Фенди Мукра до основа е рејно во Тезгава, и са не ми дава отаните. Чио, аве? Не е во Ефенди, кизнат кога има најден. Ве како кизнат кога да откајте ме Гукрадов? Лаж, Ефенди, ле лаж. Даве вам да отварите автоледен, керата, колку ци едни. Еврејнот му ги дава лирите на заптијата, а Прилепчанецо го крека стапо. Народи, овие алтрече му ги праха на султано во Стамбул, да му се не угодини. Дами и господа, градоначалникот на Прилеп дава награда од 100.000 евра, ама во натура на тој што ќе погоди кој е мајмун, а кој е Прилепчанец. А, шо мислите ви? И кметот на Курајца да му се не угодини дава награда на тој што ќе погоди кој е мајмун, а кој е Прилепчанец. Аплауз за Прилепчан! Браво, Прилеп! Ајде сите маскирани во средината! За 20 минути следува прогласувањето на најдобрата маска. И секако огнометот. А сега одиме со група мајстори. Yeah.
pobude, ove noći moje zlato luduje, u kamar se do zore lupuje. Ove noći moje zlato luduje, u kamar se do zore lupuje. Čavolo bi dušu dao za vera, ja ga volim što je takav veselja. Čavolo bi dušu dao za vera, ja ga volim što je takav veselja. Kaže srce, a im suza ponekad, da veselja hoće biti do vijeka. Kaže srce, a im suza ponekad, da veselja hoće biti do vijeka. Žavolo bi dušu dao za vera, ja ga volim što je takav veselja. Žavolo bi dušu dao za vera, ja ga volim što je takav veselja. Njega sam ne služi sjećanje, ili ne znaš kako voli čekanje. Njega sam ne služi sjećanje, ili ne znaš kako voli čekanje. Žavolo bi dušu dao za vera, ja ga volim što je takav veselja. Žavolo bi dušu dao za vera, ja ga volim što je takav veselja. Чай, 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 чай
детските маски. Време е да се прогласи место број 3 за овој Курајчки карневал 2016 година. Третото место заслужено го освои маската Курајчки ваш. Аплауз! Kođak, odi od druga ta strana. Ајде уште еден аплауз за Курајчки маж. Курајчки од маж, лавина. Како е да се биде Курајчки маж денес? Задоволителен одговор. Аплауз за Курајчкиот маж. Кој ќе речат козет Курајчки си се дотерал. Е, ова ти е до... Евој се во средината за тој те Курајчки. Дотерани, предотерани, аплауз за нив. Номче! Номче! Оди на камерата горе! А сега ќе го прогласиме и второто место од детските маски. Вујо, дојде, врзете ги сакарите. Аплауз! Ајде, Војче, набина! Јас имам пуштено да снимаш. Војче, Војче ни треба! Момче, седи пре, кој беше што се чопот време мурете. Од причини патни, транспортни, Војче замина за Австралија. Ма тука се неговите помошници. Дали е се во ред со кученцето? Не, го неам во кадар, не. Да. Ја се мачи. Рипа ти да. Второ место. Аплауз. Дај, Војче. Ајде, Војо. Аплауз за Војо. Во името на организацијата, Војо Божиновски сака да посака добре дојде на сите гости и убава забава. Да ни напомош денов, добро дојдете сите. Убаво вака собрани, да се гледаме ше за многу, многу години. Го честитам името на Васко, Васка моја, бурумте, вечер ва сите, на гости кај мене. Амин. Сега ќе имате можност да дознаете кој го заслужи првото место. Прво место од детските маски за оваа година е маската Курајчки Изум. Аплауз! Ајде за Изумот! Очекуваме набина представник. Честитки Курајчки Изум! Дали ќе можеш да ни објасниш што подошно беше изумот? Па изумот беше да бидеш пијаница. На Курајчки начин. Точно така, на Курајчки начин пијаница. Ама по полека, не на брзина. Да. Благодариме. Курајчкиот изум се покажа дека е точен.
Prvo mesto. Aplauz. А сега дојде време да ги прогласиме и возрастните маски. Место број 4. Курајачки функционер. Аплауз. Ајде, една утешна награда за курајачкиот функционер. Ајде, функционерката на дојдина. Ајде, цицо. Jovan. Kurjajca su dojdene ovde. Sjeti što me gledate, ako sakate da fatite, keš, keš. Koga ki stavi silikonite? O, su česika, pa vaše ska zajedno ki stavite. E. Hrvatska gine. Ova da go preteki. Благодариме за вас утешна награда. Бевте перфектни. Година повеќе. Благодари. Ви благодариме многу. I love you. Иде голем аплауз. Третото место оваа година го освои. Звезде Гранда, курачка певачица. Ајде певачицата! Певачица од куратица. Таа си има собствен микрофон. Ќе ни отпее нешто. Добро. Певачица, питам те пред луѓима. А че ти певачица. Карлеуша. Ана Бекута. Харис Джинович. И ред други од големиот циркус. Аплауз за Звезди Гранда и Куречка Пепачица. Дали сте задоволни од Куречкиот карневал? Куречкиот карневал е една од најубавите организации во Македонија, а може би пошироко. Благодариме многу. Со аплауз да ве испратиме. Второто место го освоија нашите гости од Прилеп. Зошто во Прилеп Мајмун не игра? Зошто? Сега ќе ни објасни представникот од Прилеп. Зошто во Прилеп Мајмун не игра? Ќе ни објасни. Добре дојдовте. Најпрво сакам да ви го честитам празникот Василица, за многу години да е празникот и уште многу години така да славите. Точно така ќе ви објаснам, ама не беа за да ви објаснам, бидејќи беше тоа поставено, зошто во Прилеп Мајмун не игра и кметот на општина на Курајца исто така дава награда на тој што ќе погоди кој е мајмун, а кој прилепчарин. Дели така беше кметот. И дали до сега погоди некој, кој беше мајмун, а кој прилепчарин тука во групата? Има таков некој? Наградата е 3 кило банани. Значи нема никој, значи никој не добива таа награда. Значи за година ќе оставим, ајде размислете, е точно една година ни даваме. И така, пред се сакам да му се заблагодарам на метод за поканата што настапиме на овој прекрасен карнавал. Инаку нас ние четврт настап овој до сега, инаку ние сме Сдруженије за зачувување на традицијата и културата, прочекани Прилеп. Да, и чест ми е и задоволство да ве поканам на 13. март на нашиот меѓународен карневал Прочка во Прилеп. И официјално ви кажам дека сите сте поканети на нашиот карневал. Благодарам.
Благодариме на гостите од Прилеп. Еден голем аплауз. И ќе ги нагазиме во Прилеп, да знаат. И кој ќе поводи, зошто во Прилеп најмо не игра, па Прилеп ние ќе ви доделиме наградата. И најважното за оваа вечер. Место број 1 од возрастни маски. Пред да го прогласиме првото место од возрастните маски, нека го подготват огнометот. А сега, кметот Курајчки ќе кажи, кој е победник оваа година во Куратица? Ајде, кмету! Се разбира, бифето кај Бона Ванче. Ајде, представник. Во меѓувреме огнометот може да започне и рефлекторите. Thank you.
што сега молчи, ќе биде осамен. Оно што сега плаче, вечно ќе тагува. Исплачи се сега, мила, исплачи се така сама на моите рамена. Се ке сгасе и ветото ке се свири, гавал ке се свири.